Здраво, се вклучувам повторно. Изборувам за една тема која се однесува на денешниот датум, 3 февруари, а тоа е Светскиот ден на гласното читање. Читањето е една од најкорисните работи кои човекот ја поседува во себе. И сега дали некој чита гласно, некој во памет, нели, секој си знае најубаво за себе. Некогаш има моменти кога треба сите да читаме гласно, некогаш има моменти кога сите треба да читаме во памет. Колку повеќе читаме, толку повеќе ни работи мозокот. И тоа е здраво, и тоа е научно докажано дека е здраво. Нема поубаво од тоа да се занимава човек со наука. Читањето е, како гласи романската поговорка, човекот учи додека е жив. Да продолжиме да читаме треба колку што е можно повеќе, без разлика на содржината на текстовите кои ги читаме и без разлика дали се тие задолжителни, дали се изборни. Читањето е здраво, паметно, корисно и го надградува речникот на секој еден човек. Јас постојано читам. Јас читам нонстоп, секој ден, на различни теми и содржини. Наука, спорт, политика и ред други, и ред останати работи. Читам и тоа на различни јазици. Најпаметно е кога се читаат книги или текстови во пишана форма, а помалку од интернет. Пишаниот збор не може никој никако и со ништо да го замени. Секогаш кога да треба, каде и да треба се бара, кога се распишува оглас, се гледа степенот на образование. На тој начин ќе се развиваат и науките. Да продолжиме да читаме секој ден се повеќе и повеќе. До нареден пат.